Демотивиран и дезориентиран Кочани загуби од Цико со 1:6, полувреме 1:3. Поради откажувањето на Фифи, Хедис службено е заведен како победник во неодиграниот натпревар од плейоф фазата. Води Хедис со 45 бодови, Цико има 41 бод на втората позиција, Кочани е трет со 28. 19-тото коло во женската фудбалска лига донесе нова победа на Кочани над Топ Гол со 7:0, полувреме 5:0. По два гола постигнаа Спировска во 9-та и 43-та, Кокаловска во 17-та и 21-та, Милеска во 38-та и 80-та, а еднаш во листата на стрелци се запиша Миленкова во 75-та минута. Натпреварот Тиверија и Статов Иднина С беше одложен. Овие две екипи ќе се сретнат следниот викенд во Струмица за да го комплетираат колото. Во единствениот кошаркарски натпревар што се одигра викендов, Баскет Дино беше поразен од Академик ФМП во Скопје во рамки на М18 лигата со резултат 77 спрема 42.